Обштините трија траца за парите од унгарскиот кредит. Градоначалниците почнаа да аплицираат за финансии за изградба на капитални инфраструктурни проекти. До сега над 10 обштини поднесоа барања на јавниот повик што се распиша минатата недела, пошто следи евалуација и избор на проекти. Локалните власти може да аплицираат со еден или повеќе инфраструктурни проекти од областта на културата, спортот, екологијата, патната инфраструктура, образованието. Да, до утре е огласот, но текот на вчерашниот ден имаше некаде околу 10 до 12 општини кои што веќе ги поднесе своите апликации. Очекувам денеска тој процес да забрза и утре да заврши успешно. Нормално, потоа следи евалуација на истите, да видиме со што располагаме и потоа започнуваме со реализација на ветената. Парите од унгарскиот кредит од 500 милиони евра, од кои половината ќе бидат наменети за општините, а другата половина за бизнисот, моментално е во собраниска процедура, каде што пратениците ќе го гласаат по скратена постапка. Премиерот Мицкоски вели дека сите детали се содржани во законот, заемот ќе се повлече во целост и наеднаш, а трошоците за правни услуги ќе изнесуваат само 70 000 евра, што е 0,1% од вкупниот заем и 10 пати помалку од она што како држава сме го плаќале предходно. Трошоците изнесуваат 70 000 евра и тоа е нормална процедура и тоа е 10 пати помалку од тоа што сме го плаќале до сега како држава за предходни заеми, значи од овие половина милиарда кои што ќе бидат земени како заем, овие 70 000 евра се трошоците, тоа е некаде отприлика 0,1% отприлика. Во законот кој треба да се изгласа во собранието стои дека унгарската експорт-импорт банка ќе ни позајми 500 милиони евра со 3 години грејс период и 12 години рок на отплата со камата од 3,25%. Првата исплата на каматата ќе биде годинава, пошто таа ќе се плаќа два пати годишно во февруари и во август. Заемот ќе се отплаќа на 24 полугодишни рати. За евентуални неповлечени средства, земјава ќе треба да плати провизија од 0,5% од заемот на годишно ниво. Премиерот Мицкоски исто така објасни дека Македонија треба да враќа и предходно направени долгови. Планот е владата прво да се обиде да се задолжи преку меѓународните финансиски институции со камата до 3,2%, а ако тоа не успее, тогаш ќе се повлече и втората половина од заемот од Унгарија, односно дополнителни 500 милиони евра.